9,14 денари за килограм е просечната производствена цена на пченицата, објави денеска ресорното министерство. Цената според трошоците ја пресметал ФАДМ системот, со кој се опфатени над 300 земјоделски стопанства. Жетвата на пченицата е во полнек, а на потек за кратко ќе бидат откупувачите на жито. Очекувам мелничарите да ја земат во предвид оваа производна цена и врз основа на тоа, на таа цена да ја формираат откупната цена. Очекувањата се едно, но крајниот збор за откупната цена сепак го имаат мелничарите. Во моментов, според производителите, цената е ниска и истата не ги покрива нивните трошоци. Треба владата да преземе некои мерки за да се видат и да се помогне нешто на земјоделците. Иначе на оваа цена сега што е моментално, трошковите се големи, не можеме да се покриеме. Најмалку едно 10 денари да е. Па за да можеме да се покриеме и нешто да остане и за нас. За да мелничарите понудат подобра цена на производителите, државата им нуди финансиска помош за секој откупен килограм домашна пченица. Секој откупувач на пченица, запишан во регистарот на откупувачи, кој што ќе откупи домашна пченица од реколтата за 2018 година, но тоа ќе го направи најдоцна до 15 септември оваа година, и за истата исплата, односно и за истата исплатата ќе ја изврши кон производителите најдоцна до 15 декември 2018 година, ќе добие субвенција од 1 денар за килограм откупена пченица. Ова е едната од четирите мерки кои министерот Николовски денес ќе ги објави. Останатите три се измени во делот на пријавени површини за добивање на субвенции, измени во висината за субвенции за пријавените површини над 100 хектари, како и јавен оглас за откуп на пченица за домашните стокови резерви, кој трае до 15 август.